Нова телефонска линија за повредените од пожарот во дискотеката Пулс и нивните семејства отвора владата. Новиот канал за директна комуникација со повредените ќе биде активен од понеделник, 9 јуни. На оваа линија граѓаните, односно повредените и нивните семејства, ќе може да поставуваат прашања, да упатуваат барања кои директно ќе бидат пренесени до соодветната институција. Ја воспоставуваме новата телефонска линија за директна комуникација, управувана од Канцеларијата на претседателот на владата, која ќе биде активна од понеделник, 9.6., и ќе функционира непрекинато и достапно за сите повредени и нивните семејства. Телефонскиот број, кој што можете да го видите позади мене, е нов канал за директна комуникација со повредените и нивните семејства. Превземањето на овие активности не се заклучоци кои што се донесени од канцеларија. Тие се резултат на директна комуникација од терен, особено од страна на работната група за евалуација на повредените. Оваа телефонска линија ќе биде достапна 24 часа и ќе може да се користи со цел да им се помогне на повредените од несреќата во дискотеката, како и на нивните семејства. Оваа линија нема да биде само контакт, туку жив канал за комуникација, преку кој ќе се одржува дневна, неделна и месечна координација, со редовно информирање и со персонализиран пристап за секој случај. Сигурно ќе се постави и прашањето зошто ова се прави сега. Затоа што оваа влада верува дека поддршката не смее да биде еднократна, туку таа е процес. Затоа што знаеме дека здравствената и психолошката состојба на повредените се менува секој ден и дека пред се им беше потребно време да се посветат на своето закрепнување. Кога се во состојба на закрепнување и имаат нови барања и потреби, ние сме целосно подготвени да им излеземе во пресрет за сите останати состојби, со структуриран, отворен и достапен механизам. Почитувани граѓани, ова е уште една потврда на нашата заложба да останеме покрај луѓето. На 16 март годинава во дискотеката Пулс во Кочани повредени беа околу 200 лица.